Започна асфалтирањето на улиците Ристо Стојков и Баница во населбата Пребег со вкупна површина од 1600 метри квадратни. За решавање на еден од поголемите проблеми на жителите од оваа населба, општината ќе инвестира околу 900.000 денари од сопствениот буџет. Ова е прва ваква инвестиција во овој дел од градот. Од формирањето на населбата 80-та година, како што се води блок 80, прв пат е ова. Лани е ископана улицата и ова е нешто невероватно за мене, да ви бидам искрен. Па не да сум задоволен, јас сум дури изненаден. А потреба имаше тука многу одамна, меѓутоа не само улиците што треба да се асфалтират, у нашата населба треба да се направат и тротоарите. Во меѓувреме се работи на тротоарска површина на улица Васко Карагеловски, кој исто така е финансиран од буџетот на општината и за површина од 900 метри квадратни ќе бидат потрошени 560.000 денари. Слични вакви работни активности се забележуваат насекаде низ градот, а поголемиот дел од нив се во завршна фаза.